само накратко би кажала дека со оглед на невремето во кое што живееме, а имајќи го во предвид и македонскиот синдром за брзо заборавање, мислам дека оваа публикација е од големо значење, особено за идните генерации. Публикацијата представува трајно сведоштво за шокантните политички и изборни случувања во Македонија во 2016 година и ја одразува реалноста која се повеќе станува илузија. Но за среќа со помош на меѓународната заедница и пред се со помош на поддршката на германската амбасада, искрено се надевам дека конечно ќе ја завршиме битката за враќање на демократијата и демократските вредности во Македонија.